Видете, во Македонија дел од уставот е рамковниот договор. Рамковниот договор го гарантира унитарниот карактер на Македонија. Ако има политички партии во Македонија кои што сакаат да го напуштат рамковниот договор, тогаш треба да кажат јасно пред целата македонска јавност дека тие не го признаваат рамковниот договор, зад кој што стои како гарант цела меѓународна земјица, и дека тие утре нема тој договор да го почитуваат. Јас ги предупредувам политичарите во Македонија да внимаваат, да не ги разгоруваат меѓуетничките тензии, бидејќи Македонија е мултиетничка држава, и со ваков тип на неодговорно однесување можат само да ги расплантат овие тензии и како такви да донесат голем број проблеми за сите граѓани. Јас уште еднаш ги